Vodič za novinarska pismenost. Член 5. Новинарот ќе ги почитува законите во државата, но нема да објави или скрие ништо што е во спротивно со јавниот интерес. Во демократски општества, јавниот интерес е функционирање на демократијата и правната држава. Што е јавен интерес? Јавноста сака да биде љубопитна, но тоа не е јавен интерес. Право и должност на новинарите е да настојуваат да спречат цензура и искривување на вестите. Водич за новинарска писменост. ЗНМ 2020.